Почитувани колеги от Скопие, ви благодариме за заедничкият успех. Дозволете ми да ви ги представям джедаите, с кои започна все пред 4 години. Аз съм Александър Рубавков и я сакам моята земя. Срекен съм, що со нашото работене го минуваме деловното обкружување во региона. И съм најголемиот Star Wars фан, по-голем дури и од дедо. Јас съм Александър Андов. Работам на различни иновативни проекти за гигантот Айбир. Јас сум Мартин Јордановски. Со тимот работиме на Connected Drive платформата за оваа машина. Јас сум Никола Дамов, еден од првите Big Data мастери во Musala Soft Skopje. Јас сум Никола Танев. Импресивно е што голем дел од софтверските солуции кои што ги изработуваме се користат низ целиот свет. Работиме на интересни проекти со најразлични технологии, но најважното е што создаваме пријателство. Со креативност и иновации испорачуваме решенија со највисок квалитет. Работиме со страст. Напредуваме благодарение на взаемната почит. Ние ја градиме идната генерација на IT решенија за влијателни организации. Веруваме во тимска работа, што е наша карактеристика. Организираме повеќе од 150 тренинзи годишно за кариерен развој. Нашите колеги се продавачи на најдобрите IT настани. Го правиме IBM Watson Assistant да биде по-паметен и по-компетитивен. Our project, the Declaration Management System, DMS, is designed to control the movement of goods that go through Dutch customs and are placed under Dutch customs regulations. Соработуваме со училишта и универзитети во регионот. Знаете ли дека работам на најновите технологии на Microsoft во Cloud, под Cloud и над Cloud? Savvy is a technology specialized that has its own platform for managing gift cards, vouchers and promotion. Одржуваме и прошируваме повеќе од 50 веќе постоечки A1 IT системи. Мобилен оператор, дел од групацијата A1 Telecom Австрија со повеќе од 5 милиони корисници. Разработуваме ИТЛ решенија на Big Data платформи за клиентот Commerzbank. Знаете ли дека работиме на Smart Home IoT платформа на Deutsche Telekom? We are included in project management and reporting for Daimler AG. Mit meinem Team entwickle ich eine E-Learning-Plattform, die in diesem Moment viele Kunden verwenden und jeden Tag viele Studenten aus der ganzen Welt besuchen. Знаете ли дека ние во Musala Soft ги предлагаме, планираме, развиваме и унапредуваме сите решенија за сите бизнес предизвици на осигурителната компанија Generali? Ние развиваме следна генерација на техничка поддршка со помош на проширена реалност. We are working on growing and covering different projects within the organization of KPMG. Работиме на сите бизнес апликации за бугарската банка ДСК, вклучувајќи го и комунелниот робот Пепер, кој ги забавува клиентите во канцелариите на банката. Wir entwickeln spezielle Software, die unserem Talent Acquisition Team hilft, ihre Arbeit zu organisieren. Jan Piesa e timi që punon në aplikacione inovative për IPTV. Знаете ли дека мобилната апликација My Musala е нашата алатка за зајакнување на комуникацијата? Работиме на неколку проекти за IBM во областа на Cloud, Cognitive и Internet of Things Solution, а користиме и многу други иновативни технологии. Работиме јако на детекција на измами, но и играме јако. Тоа сме ние.
Ей, нема да ме ставате после в блуперс и мейкинг оф.